Ајде, Македонија, идеме! 5 минути до крајот на првото полувреме во Копенхаген е 0:0. Данска, Македонија, Данците напаѓаат со сите сили, но ние изморено се браниме. На чело со Столе Димитриевски, имавме и некои полушанси досега. Одлично поставена играта на Седловски, одличен тимот на Македонија, засега супер се држиме. 5 минути до крајот, моменталните резултати: Чешка губи од Ирска 1:2, Данска, Македонија, знаете, 0:0 сега за сега, Италија, Северна Ирска исто така 0:0, Словачка, Косово 1:1, Украина губи од Шведска 0:1, Велс, Босна 0:0. Тоа е. Турција, знаете, со 1:0 ја совлада Романија и веќе е во финалето на баражот за светско. Goal, 0-1 Albania. Албанија победува против Полска. Албанија победува против Полска 0:1. Бренти прашува до крајот на првото полувреме каде ќе падне последен гол во првото полувреме. Тој што прв ќе погоди Poland, Albania, која репрезентација ќе постигне последна гол во првото полувреме, добива дрес на Македонија, не овој, него тој најновиот со кој што играат нашите во Копенхаген моментално сега. Тоа е Slovakia, Kosovo, goal, 2-1 Slovakia. А Словачка повторно победува против Косово со 2:1. Се отвараат мечевите таму каде што до сега Slovakia, Kosovo, 45 goal, 2-1. Lukas Haraslin. Словачка победува со 2:1 против Косово. Сега за сега, значи, на три мечеви немаме гол, во кој и овој дуелот во Копенхаген, каде што нашите играат со Данска, дивовска борба се води на средината на теренот. Хојлунд одлично чуван од двајца наши фудбалери од одбраната. Моментално има Данска корнер. Значи, за сега последен гол кај Словачка. Ајде да видиме дали некој ќе погоди, а ако нема никој да погоди, тогаш дресот ќе оди за вториот дел од наградната игра, која е последните 5 минути од регуларниот ток на натпреварите и тогаш ќе видиме како ќе се одвива наградната игра, можеби ќе има и некое друго прашање. Сега, за сега сме одлични, сега шут од 25 метра. Slovakia, Kosovo, halftime, 2-1. А завршува полувремето кај Словачка, Косово. Словачка со 2:1 води на полувреме против Косово. Од 25 метри страшен шут, но Столе Димитриевски одлично одбрани. Тоа е моментално. Да видиме што се случува на другите терени. Еден мал блиц да удриме на дуелот Чешка-Ирска 1:2. Ирците победува со 2:0, Чешка од пенал намали на 1:2. Ова е евентуалниот противник на Македонија, доколку, па, од овој меч, значи, дуелот помеѓу Чешка и Ирска ќе биде противникот евентуално на Македонија ако помине во финалето на баражот за директно за пласман на светско првенство. Еве шанса за Чесите, меѓутоа топката оди поред голот. Италија, Северна Ирска, 0:0, изненадувачки за сега, 45-та минута се игра и тука не се знае што како ќе биде до самиот крај. Да видиме што се случува во Кардиф, Велс, Босна, 0:0. Значи, три меча, нема гол. Еве сега во напад фудбалерите на Босна и Херцеговина изненадија со одлична игра досега. Супер се. Фрлена топка таму пред голот на Велс, меѓутоа исфрлена. Најверојатно тука тоа ќе биде и конечен резултат од првото полувреме, 0-0. Данска, Северна Ирска, да видиме што се случува. Се игра втората минута од продолжението, 2 минути ќе има само продолжение и тука е, ми се чини, Wales, Bosnia and Herzegovina, halftime 0-0. Завршува првото полувреме на дуелот во Кардиф помеѓу Велс и Босна и Херцеговина. Дали е крај и на дуелот помеѓу Denmark, North Macedonia, да, halftime 0-0. Готово, издржавме, јуначки, првите 45 минути. Дали ова тактика беше, ќе видиме како, најверојатно треба малце да се отвориме во вториот дел. Не се толку јаки Данците, имаме шанса да ги добиеме. Ајде, Македонија. Значи, остана Словачка со гол, постигнат гол после најавената наградна игра. За жал немаше никој да погоди, дресот останува. Ukraine, Sweden, halftime 0-1. Еве, завршува и првото полувреме на дуелот помеѓу Украина и Шведска. Се слушаме на крајот, во финишот на натпреварите во второ полувреме. Поздрав од Бренд Тип и станете мемберс на Мистер Бренд на YouTube каналот. Поздрав и сѐ најубаво, се слушаме. Ајде, Македонија, среќно само.